Добро вечер. Недела, 22 часот, време за емисија „Во центар“ на YouTube. Јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи. Вие сте на вистинското место. Во наредните 60 минути и вие и јас имаме право да ја знаеме вистината. Вечерва, интервју со Јанко Бачев. Ексклузивно интервју со Јанко Бачев. Можевте да видите од најавите. Многу работи за прв пат ќе се презентираат пред македонската јавност. Ќе откриеме многу ексклузивни работи, многу шеми, многу стратегии кај што се тајните служби вклучени. Јанко Бачев дел тие работи ги има слушано, меѓутоа е инсајдер во еден временски период, 94 до 2002 година, во клучните години за Република Македонија, бил дел на безбедносните структури во нашата држава, значи едно ексклузивно интервју, 60, 65 минути, останете со нас, сигурно нема да зажалите. Господине Бачев, вие сте на пола пат Валандово Струмица. Во изминатите 30 години, политичари од Струмица и политичари од Валандово раководеа во најголем дел со Македонија. Како ќе биде запамтен тој регион? По добро или по лошо? Па, генерално по лошо, бидејќи се што беа тоа политичари од овој крај, се учесници во националните предателства што се случија во Македонија во изминатите 30 години. Најсвеж е примерот со Ѓорѓе Иванов. Иванов, Петар Гошев, Заев, Борис Трајковски, значи тоа се двајца се од Валандово или Валандовско, двајца се од Струмичко. Па вие сте на пола пат негде. Вие кај патриотите или кај предавниците ќе ве сметат? Па од овие сега што ги спомнав, можеби со извесна резерва може да се иземе Петар Гошев, со оглед тој човек остана недокажан на македонската политичка сцена. Ги изгуби сите избори, така да не успее да се докаже. Може ако победеше на некои избори, не, во смисла дека му беше понуден мандат, го одби, не го прифати. Значи, не ја видовме, така да кажам, неговиот капацитет, а овие другиве што ги наброја, од Заев, од Трајковски, од Иванов, тоа за историјата ќе ги запише како национални предавници. Вие имате многу интересна кариера. Значи, еден дел од вашата кариера постојано се потенцира, а тоа е вашето работење во државна безбедност. Колку вие имате работено во државна безбедност? Кој временски рок сте поминале во полиција? Тоа е од 1994 до 2002 година, кога ги видов предавствата што се случија во војната во 2001 година и со едни така патриоти ентузијасти излеговме да ја формиравме Народно движење за Македонија, тогаш така носевме назив, сега сме, нели, како Единствена Македонија, и со цел да ги смениме состојбите во работите, бидејќи убаво кажавте, ние бевме на едни места, дали за добро, за лошо, ги видовме сите тие предавства. Во клучниот период сте вие, 94-та, 2002. Значи, приватизација, атентат на Киро Глигоров и војната 2001 година. Кога ќе се вратиме наназад, тоа се веројатно три од четирите или петте најклучни настани што определја историјата или текот на историјата на Република Македонија. Како е направен грабежот во Република Македонија? Како е оплјачкана Република Македонија? Вие сте биле, сте ги имале информациите, може ли пред гледачите, како е оплјачкана Република Македонија овие изминати 30 години? Па најпрво генерално да кажам дека тоа беше еден замислен концепт, проектиран транзициски концепт во кој што требаше да се оплечка целиот општествен имот кој што 50 години наназад го создаваа сите работни луѓе во социјализмот. И сега тоа така тргна. Мислите дека тргна смислено? Смислено. Значи, однапред смислено. Проектирано, зошто велам проектирано, еве сега само во две-три реченици да објаснам. Значи, се почна некаде од таа средба, таа инкогнито, тајна средба меѓу последниот министер за одбрана Велјко Кадиевиќ, кога ненадејно отиде во Москва, тоа е некаде пролетта 91 година, кај Димитри Јазов, маршалот советски и министер за одбрана, со цел во последен момент да се обиде да добие поддршка војската да ја преземе ситуацијата во Југославија, да се спаси. Сум снимал и со Јазов. Југославија. А сум снимал и со Вук Обрадовиќ, генерал Вук Обрадовиќ, тој беше шеф на кабинет на Велјко Кадиевиќ. Ама ја од друг аспект го спомнувам оваа средба. Од друг аспект го спомнувам оваа средба, значи, Кадиевиќ се враќа од Москва со празни раце, условно кажано, бидејќи Советскиот сојуз е во еден голем број исто такви проблеми пред распаѓање. И тука веќе, кога се враќа, кажува што е таму разговарано, дека Македонија, како и сите земји во регионот со распадот на Југославија, влегува во милост и немилост на американците, значи во таа шема. И тогаш Сојузната служба за државна безбедност, со цел да се спаси што може да се спаси, носи план, зошто велам дека тоа е смислено, носи план своите најелитни соработници, кодоши, кои што биле во службата, преку ноќ да ги направи од комунисти во капиталисти. Значи, тие да ги преземат. Се извинувам, Бачев. Која сојузна служба? КОС, УДБА или служба, воената, или службата на Министерството за надворешни работи? Ако ќе речете сојузната служба, на која служба точно мислите? Да, за Министерство за надворешни работи е минорна. Минорна, не е таа класична, не знам. Таа е во делот на дипломатијата, али збориме за Таму е Будимир Лончар, значи и таа служба. Па тоа беше сојузен министер за надворешни работи. Да. Али сега клучната, значи, служба со моќ, со реална моќ, беа контраобавештајната служба, тоа е воената. Значи военото разузнавање. И сојузната служба за државна безбедност, тоа е условно цивилната. Да кажам. Во тој временски период толку е моќна таа служба што вела дека и превратот во Романија на Чаушеску се прави преку југословенски КОС. Па моќни се и двете служби, значи, во тоа време. И сега, значи, кога веќе се гледа дека Југославија не може да опстане во тие граници, ќе има редефинирање. И тука многу е битно да се каже дека во тоа време никој не е за распад на Југославија. Ако сега гледаме херои и во Македонија, и во Словенија, и во Хрватска, сите се за опстанок на Југославија, меѓутоа таа да се редефинира во конфедерација. Значи, Словенија не е за распад на Југославија во тоа време. Во тој момент не е. Не е никој, не е и Македонија, сега слушаме и тука се. И Јане Становник, и Јожи Менцигер, значи, сите отпосле кажуваат дека не биле за распад. Тоа е многу битно, значи, тие се за опстане Југославија. Меѓутоа, Милошевиќ има друг концепт, да остане по истиот терк, во као цврста федерација. Значи, се содруваат два концепти. Црна Гора и Србија е едниот концепт, Словенија и Хрватска другиот, а Македонија бих беа навивачи, не ги слушаше. Ние тука не, дека пифтија. Ни ваму, навивачи, не ги слушаше никој тоа. Ни таму. Нема, без реална моќ. И сега, значи, овие со цел во тоа едно редефинирана Југославија, Сојузната служба да го задржи своето влијание, значи, носи план општествениот капитал да се приватизира и да се даде на најелитните кодоши соработници. Е, сега, да не зборуваме сега, не се битни Словенија и Хрватска. Ова не. Се извинувам, Бачев, морам да ве прекинам. Во тој момент, министер за правда или правосудство, како се вели, во владата на Анте Марковиќ, значи на сојузно ниво, е Владо Камбовски. Владо Камбовски. Владо Камбовски е посебна приказна. А Киро Глигоров е главен советник на Анте Марковиќ. Дури има теза, само ве надополнувам, има теза дека Киро Глигоров е вратен во Македонија со задача како делегиран човек. Како делегиран човек да се заврши целата таа приватизација и трансформација на Македонија. Значи, тоа е модел во кој Анте Марковиќ и Кадиевиќ, значи, сите учествуваат, или тоа е некој модел Андропов. Капиталот да се изнеси, да се пренеси на други раце, и тие луѓе како чисти, како капиталисти да се вратат после да владеат, дали со Русија, дали со Македонија, така натаму. Така да ве разберам? Па сум го пишувал јас тоа за Киро Глигоров, пред 15 години напишам. Он е под псевдоним Гавран, значи, Гавран. Соработникот. Значи, и сега што ми беше поентата? На сојузната служба е Киро Глигоров? На сојузната, тоа 45-та, 6-та година, кога заменет уште од Белград. Значи, под сојузно име Гавран. Да, така. И сега, а зашо Гавран? Како, па, сега службата дава псевдоними сега. Не, не, како ги дава тие псевдоними? На пример, овој беше Александар Антич. Кога прашав ја зашто Александар Антич, он ни река да не си го заборави кодното име, бидејќи АА мора да има иницијали Александар Антич. Не, не, не. Ги даваат, па види се, има различни, па ги даваат, на пример, по некоја карактеристика на самиот човек, еве што велите и вие. Да. Така личи на Така, да. И сега што е тука интересно, значи службата сојузна со цел да во едно идно така редефинирана Југославија, за да го задржи своето влијание, го носи тој проектиран план. И сега тргнува во Македонија. Во Македонија во тоа време, значи десетина, тоа е познато, десетина одбрани транзициски, некои ги викаат олигарци, ја ги викам бандити, значи ќе го присвојат целиот општествен капитал. И тие се најелитните соработници на службата. Пример, Свето Јаневски, Стере Онаков, овој е покојниот на Скопски пазар Трајче Давитков, покојниот на Алкалоид Мукаетов, овие, една група од Технометал Вардар, Гуштиров, Сите што се пратени, сите што се пратени во Значи, тоа се најелитните кодоши уште од најмладите денови на службата. Значи, така напредуваат во кариерата. Така, тие се од најмладите денови соработници на службата. Еве, на пример, Трајко Мукаетов завршил факултет во Белград. Е близок пријател или е дете кое е под контрола на Тошо Шкартов, еден од луѓето кој ја формира службата во Република Македонија. Васил Мукаетов е во Стопанска комора, во роднински врски, еден од најблиските, ако не најблизок пријател на Тошо Шкартов. Значи, гледате, не може да влезе некој аутсајдер, што се вели, туку мора да се нивни деца мора. Си има, тоа се прават безбедносни така проценки, се дава безбедносно мислење и вака се региони. Илја Камчев беше Макотекс, Јордан Мијалков беше Макотекс. Еве да види малку, може би ќе делува и така интересно, малку и на шега да ја ставиме работа. Значи, они кога ги бирале, ги викат вака: тебе ќе те пуштиме, ќе бидеш политичар, ти ќе бидеш стопанственик, ти ќе бидеш познат спортист, ти ќе бидеш ова. Значи, ги регрутира службата и ги праќа. Еве да кажеме, еве на пример во, сега ми текна пример во моментот, селото Псача. Познато ти е од таму е Тито Петковски и Добри Величковски. И они се млади деца, и на Добри му вика: тебе ќе те правиме безбедњак од млад, на Тито му вика: тебе ќе те правиме политичар. Пуковник. Па така ги Пуковник Тито Петковски. Така ги регрутира службата. И сега ове што ги направи сега да не избегнеме од темата. Значи, Псача, ако победеше Тито Петковски, можеше Кумровец да биде. Го давам како пример, тоа е модел за генерално за сите. Значи, службата ги рекрутира од млади, им вика, тебе ќе те насочиме ваму, тебе ваму, тебе ќе те направиме познат пејач. Значи, се, овие што ги прават. А не само политичарите, па и естрадата, се е тоа. Па Здравко Чолиќ е направен од службата, познат пејач. И Здравко Чолиќ. Па се е тоа, значи ги рекрутира и ги прави познати пејачи. Татко му е војно лице. Офицер на ЈНА. Па, не знам, ама ги прави. Еве, овие да кажеме како Аркан, такви, вие ќе ги правите тие другите работи. Аркан исто, работи. Исто татко му полковник. Значи ги рекрутира. И сега Бранко Царенковски, татко му полковник. Така. И роден сега, во Сараево. Што е поентата околу приватизацијата, што ме прашавте за грабежот? И тргнува тој проект на приватизација во Македонија. И сега видете, што е најстрашно, тој модел, луѓето без пари ќе ги земат фактички фирмите, без ниту еден денар. И сите овие десетина транзитски што ги набројав сега неколку, значи сите под истиот модел ќе ги приватизираат фирмите. И сега за гледачите да биде појасно, пример да спомнам еден пример. Еве сега од овие десетина кој да го земам? Еве по случаен пример ќе земеме Скопска пивара. Да кажеме, најдобри што се Фершпет пивара, па може, можам за секој можам да кажам, еве Скопска пивара на пример. И сега, па и се интересна работа на почетокот, во 90-та година Кока-Кола, познат светски бренд, дава прелиминарна понуда од 100 милиони германски марки да ја купи Кока-Кола. Значи платена приватизација. Да ја купи пивара. Да ја купи пивара. Во тоа време Стојан Андов жестоко се спротивставува, а овие директориве комунистички воглавном се во таа либералната партија. Реформски сили. Реформски сили, така. Кај што Гордана Силјановска сега, носител во прва изборна единица. Значи, прелиминарна понуда и нашата власт ја одбива. Понудата не ја прифаќа, а ако прифатеше таков модел, фирмите да ги продава по реална пазарна цена, замислите, во тоа време во македонскиот буџет ќе се слеа околу 5 милиарди тогашни германски марки. Замислите, 5 милиарди. 5 милиарди. Па, може процент општествениот капитал. И сега да се продадеше по реална пазарна цена на странци, значи, замислите за Македонија што ќе значи 5 милиарди. Немаше да ни треба милијардата на Циле, ние ќе имавме пет пати по една милијарда. Милијарда на Циле, Бранко Црвенковски не можеше да му се заблагодари на Џорџ Сорос што ни даде бедни некои 16 милиони долари да купиме нафта кога беше блокадата со Грција. Дали беше 16, дали беше 23, па блокадата со Грција кога беше, ни даде таму за нафта да купиме нешто. Да, и се расправаше македонскиот парламент. И до ден денеска не можат тоа да му го заборават, 16 милиони долари, а ти велам 5 милиарди тогашни марки го проценија општествениот капитал. И сега Кока-Кола пушта 100 милиони понуда, ја одбиваат. И сега што се прави? Сега прво му даваат на Свето Јаневски да се ја откупи компанијата и ја проценуваат на 4 милиони германски марки. И сега пази, тие 4 милиони марки германски Свето Јаневски не ги вади од џебот, него си ги плаќа од прометот што го прави фирмата. Значи бесплатно. Значи тие првите три компании кои се приватизираат, кои се одбрани како пилот, нели, со кои треба да се почне процесот, се Фершпет, Македонија Турис и Скопска пивара. Тоа е 95-та година, Шукаров е тогаш директор на Агенција за приватизација, голема пресконференција се прави и еден од нив е Свето Јаневски. Мислам дека на 22 милиони марки е процената. Не, на 4, сега ќе викам, на 4 е процената, значи тоа е се документација. Мислам дека на 22, а дека со 4 може да ја откупи контролниот пакет, ама со 22, да, значи 4, а во тоа време во магацините на Скопска пивара има залихи на хмел, тоа е суровина за пиво, во вредност од 10 милиони марки. Значи сега суровините вредат повеќе од фирмата што ја проценуваат книговодствено за 4 милиони марки. И сега тоа не е најбитно. И сега што се случува? Свето Јаневски ја зема фирмата бесплатно. И така почнаа да се работат. И сега 98 година, некаде во мај веќе се водат кампањи, ВМРО бомбастично најавува дека ако победи, ќе направи ревизија. Се извинувам, Свето Јаневски е кандидат и за премиер. Тука е конфликтот Стојан Андов, Бранко Црвенковски. 94-та година, после изборите кај што Киро Глигоров добива втор претседателски мандат, има конфликт помеѓу Андов и Црвенковски, и Андов го предлага Свето Јаневски да биде кандидат за премиер. И сега он фирмата си ја зема така среќно и весело, си владее, си работи, и дури има и голема контрола. Во тоа време Бранко Црвенковски воведуваше како премиер ненормални акцизи за странски пива. Значи, Скопска пивара е толку Беше заштитена, беше заштитена. Како Хајнекен се продаваше по 300 денари, Скопска, значи, имаше големи акцизи, големи царински давачки и беше и тука заштитен. Баш кај што ги земаа фирмите бесплатно, него беа заштитени со разни овие царински давачки. И сега така од тој период си владеат и доаѓа 98 година кампања за парламентарни избори. Љупчо Георгиевски. Беа во ноември изборите, а во мај веќе Љупчо пушта кампања бомбастично дека ќе направи ревизија. И овие се уплашија. Гушков, од УСИЕ. Од УСИЕ, овој Свето, што ги спомна другите. И прават брзопотезно, продават дел од акциите на компаниите. Сега, ама од позиција на газди. И во мај месец 98 година Свето Јаневски продава 51% од акциите на Скопска пивара за 34 милиони долари на Балкан Бред, фирма една регистрирана во Атина, а фирма ќерка на Кока-Кола. Така е. И сега пазите, 90 година Кока-Кола дава 100 милиони марки, не ја дават, а сега Свето Јаневски од позиција на газда ја продава на истата Кока-Кола за 34 милиони долари, си ги става во џеб. И има на Кипар, таа фирма си има и своја фирма на Кипар преку која ги врти парите. Така. Седиштето на таа фирма е во иста зграда зграда кај што беше канцеларијата на Борка Вучич во Белград. Значи, само да видиме за како ко црева се испреплетени. Така. Банкарот на Слободан Милошевиќ, Борка Вучич. И сега што се случува? Значи, и во ноември победува ВМРО-ДПМНЕ. Љупчо Георгиевски прави ова влада и сега овие преплашени. А овој веќе 51% го продаде капиталот на таа Балкан Бренд, на фирма ќерка на Кока-Кола. И сега Љупчо Георгиевски во ноември месец, не знам дали беше околу 20 ноември 98 година, прават тоа легендарно, се сеќаваш, премо предавање во владата, како испија кафе. Со Бранко Црвенковски. Да, испија кафе со Бранко и Бранко си замина накај влезот од владата, овој си отиде во кабинетот. Во кабинетот. Тоа е околу 14 часот во влада. Во 17 часот, знаеш ли, Љупчо, кој го прави прва средба како премиер? Кој? Во 17 часот прва средба ја прави со Свето Јаневски. Со Свето Јаневски. Со Свето Јаневски. Затоа е многу интересно. Пази, прва средба како премиер, во 14 часот Бранко си заминува, овој во 17 оди во кабинетот таму да се одмори, веќе влегува. И прва средба со Свето Јаневски. Свето Јаневски оди во владата преплашен. Црвен, црвен, преплашен. Готово. Да го боднеш, крв нема. Ќе му ја скинат главата. Крв нема. Ја. Излегува после сат време Свето Јаневски насмеан. Насмеан Свето Јаневски до уши, не може да го смири. Весел, расположен. И сега Љупчо што му кажал внатре, како така го расположил, а јасна е работава, значи Љупчо во тој момент. Значи не е Љупчо Мона Лиза така што си ги крши прстињата дека. Свето Јаневски, ти викам, кога влегува и кога излегува, две различни фигури. Не може да го препознаеш човекот. Господине Бачев, дури првата година од власта на Љупчо Георгиевски, тие му овозможуваат на Свето пивара да тргне контра Прилепска пивара. Едва и се спасува Прилепска пивара да не биде купена од Скопска пивара со одреден кредит или со одредена помош која добиваат од Комерцијална банка. Значи, му дозволуваат на Свето не само да го задржи својот имот, туку да тргне на Прилепска пивара, што значи дека добар е тој договор направен 3 сати после примопредавањето. Е, па, Љупчо во тој момент решава наместо приватизација, изгледа му вика на Свето: „Свето, сега ја ќе бидам бизнисмен.“ Колеги ќе бидат. Колеги ќе бидеме и Љупчо сега се знае, после 4 години човек ти, а барем Љупчо е искрен, признава, вика, ја крадев од буџетот, сега е бизнисмен. Јас сум средно богат бизнисмен. Па кажува дека фактички тоа е кражба. Според вас е средно богат или крупно богат? Сега со премиерска плата не може да бидеш средно богат бизнисмен. На бинго. На бинго, вика. Е, сега Љупчо има некој образложение, он тоа во приватни така разговори го има кажано, сега колку тоа држи, може би држи сега од негов аспект, он се споредува вака. Вика, Штере Онаков, вика, мене 90 години ми беше комшија, вика, зграда со стан, и имаше сабајле на 101, вика, возеше Застава, на горење, вика, палеше, вика, не можеше да ја запали, вика. Штерио. И сега, вика, Штерио стана бизнисмен, вика, јас сум бил премиер, вика, ја треба да бидам сред, он сега се рамни со Штерио. И сега може би има некоја логика и во неговата кражба. Сега го возел Штерио Застава. Е, и вика, сега најголем бизнисмен, а он ти вика, ја 8 години штрајкував пред собрание, правев митинзи, ова, она, се борев за ова, она, и он ти вика, и ја ќе Значи, добил партизанска споменица да краде. Така. Па видите сега, Љупчо, кога стана премиер, ни вика вака, ќе ви дојде еден, вика, наш брат, вика, од Хрватска, вика, во МВР, Љубе Бошковски. Вие сте тогаш се уште Така, така. во ДБК. Тогаш прв пат дојде Љубе Бошковски од Хрватска и вика, ќе ви го пратиме, вика, заменик директор, он вика, нема се познати работите, ќе ја водите, вика, вие работи. И Љубе дојде таму, заменик директор во Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање, и Љупчо вика, сега ќе расчистиме со криминалот. Тогаш е Бојан Бојановски директор на ДБК од ДЕА, а Љубе заменик директор. Бојан Бојановски е кукла, ако номинално е директор, ама никако. Конкретно релацијата одеше Љубе, Пане беше на јавна безбедност, Велев покојниот, и директно одеше Љупчо Доста. Таа беше линијата. Значи, ова беше заобиколен. Павле Трајанов беше после министер за внатрешни работи, кукла, мислам, заобиколен. Стојан Пендаровски беше помошник на министер за аналитика, ако не се лажам. И сега Љубе доаѓа и вика и се тргнува, и во тоа време, некаде 99 јануари до март, се превида во Македонија околу 40-тина директори, и тоа со квалитетни докази. Ако се сеќаваш Ѕинго, кога бегаа со тие вреќите документи по Кратовско таму по Љупчо вели 6 до 8 милиони марки му се најдени неплатени. Тоа пример го кажам, Ѕинго, ама 40 директори, значи убава акција се спроведува. Меѓутоа што била поентата на Љупчо? Страшо Гранит. Да, исто Страшо Гранит. Комерцијална банка и така натаму. Али што била поентата? Не била поентата вистински да се расчисти со криминалот, него било тие да се заплашат за да може после да ги рекетираат. Ги рекетираа ли? Па како не ги рекетираа? Колку пари им зема? И се падна во вода кога беше поставена една акција за заседа кај тоа едно село таму Кадрифаково, кај од Штип накај Свети Слова Кадрифаково. Накај од Штип накај Свети Николе таму да се апси Методија Смиленски. И поставена заседа, таму беше и покојниот Пане Велев, се оперативци поставени. Во Мерцедесот со кога треба се застаат, внатре седи Љупчо Георгиевски, одат заедно со Методија Смиленски да му отварат некој зетинара во Свети Николе. И тогаш се сеќавам на тие слики како Пане Велев почна да фрла се живо, што му фали ова на шефот, што ни прави шефот за Љупчо. Значи Љупчо веќе влегол во шемата. Значи треба Мето Смиленски да се апси, а во Мерцедесот на Седи Љупчо. Седи премиерот. Одат во Свети Николе да му отварат некој таму зејтинара претходно. Значи, тоа е веќе влегол во шемата. Али, како што спомнав, Љупчо тоа не го крие. И сега што е тука интересно? Сето ја тера работата и доаѓа 2012 година, сега Груевски е премиер. Пак не го чепка никој. И сето сега, 2012 година, македонската берза продава дополнителни 41,2%. Сите акции ги продава, нели, после отиде во винарство, во Тиквеш. Да, она М6 групација. Да, 41,2% ги продава пак на ова, на Кока-Кола. На таа грчка компанија. И сега внимавајте добро, за фантастични 79 милиони евра. 2012 година. И сега овие 79 милиони евра и тие претходно што ги спомнав, 34 милиони долари, 98-ма, значи Свето Јаневски со нула денари заработи фантастични преку 100 милиони евра. Тоа е, значи, сделка на деценијата. Со нула денари вложени во Скопска пивара, фантастични 100 милиони долари. И така одеше приватизацијата на сите овие на фирми и тоа, за жал, ги продава, се изврши грабеж на сите тие фирми, кај што народот ги создаваше со таков ентузијазам. Бачев, каква е улогата на Андов? И на Бранко Црвенковски после сакам. Каква е улогата на Андов? Андов се јавува како громобран на тој крупен капитал. Во најголем дел, тие директори, Ацо Симевски, Житолукс, Савка Димитрова, Европа, Штерјо Наков, Данчо Шутуров, сите тие беа членови на ова партија на реформски сили на Анте Марковиќ. Каква е улогата на Стојан Андов во одбрана на капиталот, во приватизација, бидејќи во клучниот период кога треба да се прави ревизија на приватизација, се менува законот и се укинува службата за општествено книговодство, која може да ја прави ревизијата? Па виде, таа улога нивна и на Киро Глигоров и на Андов, значи, историјата. Ако е Киро гавран, Андов каква птица е некоја? Па и Андов сега многу, многу се прави како исто и он, кога е тргнал од Кавадарци, на 20 таму 5-6 години, првин е ставен, службата му вика вака: „Тоа дете првин ќе го ставиме градоначалник во Кавадарци“, после го пуштат во Скопје, после го пуштат и во Белград, значи Сијан се очува ништо. Он е вице-премиер во сојузната влада. Па и за него е дадено позитивно мислење, безбедносно оценка и мислење дека човекот ќе напредува во кариерата, значи, он е дете на службите. Дури кога се распаѓа, кога велите, Кадиевиќ, кога се распаѓа Југославија, него му е понудено да се врати од Ирак и да биде последен комунистички премиер. Андов е нашиот интересен канал сега, од кога изумреа сите, и Киро Глигоров и почна мемоари да пише. И во книгите пишува дека он бил најпаметен, не го слушале, дека Киро бил лош, дека Клјусев бил лош, дека и се книгите, ако ги видите, тоа го пишува. А иначе Андов, видете што вика, клучниот аргумент да се пристави за дисидент, вика, имал големи, големи проблеми во Скопје и добил казна. И што била казната, од Скопје го пратиле во Белград. Сега пазите која казна ја кажува, со тоа негово дисидентство, тоа било казната. Јас знам дека Значи, тие сите дисиденти направија врвни кариери. Јас знам дисиденти ги носеа на Голи оток. Тие што беа противници на режимот, што правеа проблеми. А овој казна од Скопје го однеле во Белград во сојузните органи. После синот на Андов стана директор на Зоил Македонија, или фирмата која ја купи Зоил Македонија. Значи, гледате, тие во генерациски во континуитет си играт, се во игра, се во барабанот, се на клучни функции, дали бизнис, дали политички и така натаму и така натаму. Па тоа Значи, тоа е систем, нели, кој го нарекува опера моделот. Така. Тоа е систем кој си функционира, некој го нарекува лабрадор, нели, некои имаат најразлични кодни имиња. Опера систем ли ова, да речеме, тие луѓе кои се најлојални на Белград и понатаму да владеат со Македонија, со Словенија, со Хрватска, со бизнис, со политика, со капитал, со све? Па така е кодното име на акцијата на Сојузна служба за државна безбедност, опера. Опера. Тоа, 89. Што подразбира таа опера, на пример? Па тоа е, значи, при евентуално редефинирање на Југославија, да се задржи тој влијание во бизнисот и во медиумскиот простор. Пример, медиумскиот простор ќе има такви играчи како Срџан Керим, соработници на службата, кои што ќе го завладеат тој простор. Линго. Медиумскиот. Па ќе има за ова, за бизнисот. Стојменов и така натаму. Така, значи, па тоа се луѓето кои се главни медиумски могули. Па таа е таа оперативна акција, значи да се задржи тоа медиумско и бизнис влијание на просторите на поранешна Југославија при идно редефинирање. Оти тогаш никој не веруваше, оти се правеа проценки дека Југославија нема да се растури во 90, него ќе се редефинира како конфедерација и тие се одат од претпоставка што може да се спаси. Било каков модел да се редефинира, значи да се оствари тоа влијание преку најелитните кодоши соработници што биле на службата со години во тоа време. Добро, Бачев, рековте улогата на Камбовски и не ја дефиниравме улогата на Камбовски. Подоцна Камбовски станува претседател на МАНУ. Гледате, двајцата, претпоследниот и предпоследниот претседател на МАНУ, беа луѓе кои може да се наречат татковци на македонската приватизација. Во најголем дел овие претпријатија со општествен капитал се приватизирани според тој закон на Анте Марковиќ, кој го прави или го изготвува Владо Камбовски. А Таки Фити е претседател на Управниот одбор на Агенција за приватизација, која треба да се верифицира таа нивна приватизација. Ама се е таа групација поставена, затоа велам тоа е проектирано, не е случајно ќе направиме ајде приватизација. Значи се е тоа проектирано и секој си има улога во сето тоа. Еве за Владо Камбовски да кажеме, многу работи ќе се разјаснат, кога ќе се расчисти работава, зошто го викаат него албанскиот конзул во Македонија. Зашто го вика на албански од Колонија? Е, тоа кога ќе се разјасни, да кажеме, многу работи ќе бидат. А може ли вие, еве, да кажете сега? Сепак во оваа емисија се кажуваат работи. Зошто Владо Камбовски го нарекува албански? Па горе-доле се е во контекстот што зборуваме. Да кажеме, еве, он е архитектот, да кажеме, што овие партии сега што ги гледаме на национална, на етничка основа кај албанците, да кажеме, во тоа време. Ако сега ние гледаме дека во 90-та година требало да се воведе, демек, некој модел на граѓански вака партии, еме, Владо Камбовски носи вина тука што он е автор на тоа, на тие националистички, да кажеме, а сега не е тоа некоја негова изворна измислица, него се е тоа проектирано службата. Преку службите. Па сега овие сите што ги набројат, Таки Фити, Владо Камбовски, еве, јас што ги спомнам овие од делот на бизнисот, тој Шукарев што беше, се тоа деца на службата. Брат му на Шукаров подоцна беше првиот главен мајстор на масоните во Република Македонија. Ама сега, види дека после сменија страната. Значи, зет на Минчев, поранешниот премиер на Република Македонија, во негово време беше фени направен, значи, Кавадаречка линија, значи, првиот Шукаров, првиот голем мајстор на македонските масони, е брат на овој што беше директор на Агенција за приватизација. Значи, сите се тие како свински црева. Поврзани се, се тоа деца на службата. Значи, својата кариера ја должат на службата. Што би рекол Миромил Марич, деца на комунизмот. Па сега после од комунисти станаа капиталисти. Капиталисти. Сега тоа црвена буржуазија. Така, црвена буржуазија. Како го носат Бранко Црвенковски на чело на СДСМ? Вие тогаш не сте се уште, нели, 94-та година, меѓутоа, веројатно. Јас што ги имам, така, гледал некои извештаи, оперативни. Оперативни, така, извештаи. Значи, тоа е, значи, на Гошев му го кажам, он наивно верува дека тоа е некој нормален редослед 90-та година, кога Гошев кажа дека на изборите му била понудена услуга од Службата за државна безбедност за изборите, и тоа е точно. Значи, Гошев не прифати таква помош и СДСМ ги изгуби изборите. Гледај, ВМРО доби. Службата им понудува на Перо Гошев, на Перо Гошев му се помош да победи на изборите. Оди, мислам, тоа тогаш Богоевски ли беше, се не знам директно, ова. Слободан Богоевски на државна безбедност, Павле Трнав. И оди кај Гошев, му вика, одиме на избори, па Љупчо Георгиевски, еве, во некоја наредна прилика, ако имаш, прашај го, он во приватен муабет, кога тргнат изборите во ноември месец 90-та година, на Томе, покојниот Стевковски. Томе Цевка, Цевка што го викаат, му има кажано: „Томе, ќе бидеме пресретни ако освоиме два-тројца да влеземе во парламентот.“ Значи, пресретни. Кога на крај освојуваат 39, 39. Значи, службата му понудува на Гошев, се вика, овие деца ќе си играме играчка со нив, да ја завршиме работата. И сега, и Петар Гошев што ми имаат кажувано постари, ја во тоа време не сум работел, што ми имаат кажувано дека Петар Гошев ја одбил таа понуда и стварно сакал да бидат едни избори по некој демократски терк во тоа време, па и така се случи, ако гледаме, не, овие освоија 39, еве, спомнав, Љупчо бил пресреќен два-тројца да влезат во тоа време. 39, 31. 31, значи ги прегазија во тоа време. Е, после, значи, дали сега тоа му било како мана препишано, е, тогаш Шутурков ја презема работата, ова дете како дете, Црвенковски. Значи, Данчо Шутурков стои зад Бранко Црвенковски. Така, го лансират, е, сега, па за Шутурков стојат други на врвот и, значи, што кажат, исповрзано тоа, пирамидата си функционира и го инсталираат Бранко Црвенковски во тоа време, колку, 25-6 години. Вие знаете дека Мило Џукановиќ, така кажуваат луѓето што го познаваат, во тие негови приватни канцеларии има неколку слики, од тие неколку слики, две слики, едната на Данчо Шутурков, втората на Бранко Црвенковски. Значи, Бранко Црвенковски и Данчо Шутурков се на фотографии во тајните канцеларии на Мило Џукановиќ. Во моментот клучен играч, па, цигари. Џукановиќ беше ептен исповрзан со тоа, тој шверц на цигари што одеше во тоа време, тоа масовно се префрла авионски во Црна Гора со Џукановиќ. Вика Џукановиќ, па тука има една интересна работа, сега од народен аспект гледано можеби е добра. Цел тој шверц што го правеше таму, крадеше за него, меѓутоа одеше и во фонд во кој што исплаќаше и пензии и социјална помош за народот. А кај нас што се случи? Кога беше ембаргото према Сојузна Република Југославија од Обединетите нации 92 година, тогаш се испраа околу 2,5 милиарди германски марки според тие извештаи. Така, според тие шверц на нафта, на акцизни стоки, што три шопови и така. Па ево, тоа време овој чифлиганец, со бакарот. Со бакарот, да кажеме, во Јапонија, тој одеше од, тој беше српски бакар од рудникот таму, од Бор. Бор, и се прекажуваше како македонски, бидејќи они беа под блокада, и за Јапонија се однесе некаде, во тоа време Македонија фигурираше како најголем извозник на бакар. На бакар. За околу 200 милиони германски тогашни марки, и чифлиганец провизијата му беше 20%. Дојде тоа преку Бучи. Значи, на 200 милиони германски марки, 20, 40 милиони. И сега чифлиганец го претставуваат како успешен бизнисмен. Тој е бандит. Исто како овие што ги спомнувам. Деца на службата, бандити, кои што преку службата го направија богатството. И сега кога слушам дека они биле успешни, тоа го направиле со знаење, со способност, со достигнување, тоа е една голема лага. Да, ние сме прости, тие се паметни. Па, тоа е една голема лага. Интелигентни, нели? Па, еве ти кажав, сето како 100 милиони евра со 0 денари. Овој Гушков исто ја зема цементара исто. Железара ја прогласуваат, Црвенковски први ја прогласува за старо железо, Минчо Јорданов ја зима без пари, после станува многу профитабилна. И Гушков ја продава цементара исто пред 98 година. Па се уплаши од Љупчо дека ќе прави ревизија. И таму влага грчки. Па така, тоа е во мај месец 98, изборите беа во ноември, се уплашија. Знаете Љупчо каква кампања водеше, ќе направиме ревизија, ќе ви го земеме украденото. И овие се уплашија. Финансиски директор му го стават Љупчо Бебич, многу клучна фигура, мислам дека нареден период многу ќе се ослика таа негова улога и така натаму и така натаму. Близок роднина на еден политичар кој сега сака да дојде на власт, значи го стават финансиски директор. Значи, тие се испреплетени, си функционираат, си функционираат. За Бранко Црвенковски, не ми кажавте, која е улогата после на Бранко Црвенковски? Тоа за Бранко Црвенковски, еве, убаво кажа овој што го спомна легендата, така го прават во службата, Шкартов. Значи, Бранко е дете кој што одлучува и службата пред се влијание има големо овој, како се спомна, Шутурков. Значи, во тоа време им треба. Тој е млад, млад во тоа време, 25-6 години, ќе ги води конци, Гошев очигледно им бил проблематичен во сите тие нивни замисли, бидејќи тоа е клучниот момент, тогаш оди приватизацијата. Како да не е од Струмица Валандо Гошев, како да го има доселено таму, мала шала, нели така кога Па сега он може би покажа плашливост некоја, плашливост некоја, ама да кажеме во таа приватизација за него не излезе некоја афера. Му се реваншира, после го ставија гувернер на Народна Па, кога се веќе луташе, од два, беше министер за финансии, мислам. Да, и го покри Никола Груевски. Значи, оној клучен период 2002, 2003 година, кога требаше да се испита работењето на Никола Груевски како министер за финансии во владата на Љупчо Георгиевски, Петар Гошев го покри тој период. Сега, за возврат не се бунеше Груевски кога Гошев беше избран за гувернер на Народна банка, него ни смени во кога дојде да биде премиер. И сега Бранко Црвенковски ја одиграва улогата, го носи тој фамозен закон 93 година за трансформација на претпријатија со општествен капитал или тој закон за приватизација, со кој што таму и законски е запишано, затоа сега овие, гледај се овие транзиција бандити што интересува. Кога им кажеш дека украдено, они викаат не беше, се беше согласно законот. Легално, според законот. Така е, во законот се напиша, а дека они си ги земат фирмите. Да, да. А тоа што го заложува капиталот на фирмите кои не е нивни, во банките, кај што исто УДБА ги имаше стаено директорите, кај што исто УДБА ги имаше стаено директорите, а банките нема законска основа да им даат кредити, бидејќи со тие кредити они си ги купија претпријатијата и фирмите, тоа нели никој не го коментира, а сите така се приватизира. Па така бе, сега после Бранко, може би, за мене многу лоша улога одигра за време на војната. Во тоа приватизацијата веќе како што им даде, ама за мене многу потрагично е во 2001 година изигра страшно предавничка улога заедно со Љупчо Георгиевски, бидејќи тогаш државата беше редефинирана. Овие ајде краделе, биле бандити, тоа не е проблем. Еве сега ќе одиме на избори, ние викаме ако ја добиеме довербата, сме спремни да направиме ревизија и ќе им го одземеме тоа. Ако не викат 30 години помина, веќе тоа не може, не е точно. Една власт, каква да е државата, мала, ваква, таква, никаква, кога има органи, кога има безбедносни органи, се ќе ги построи сите и ќе им го земе тоа. Добро, Бачев, ако добро ве разбирам. И Бранко и Љупчо биле луѓе на службата, службата стоела зад нив. Не, за војната веќе во тоа време. Не, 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 се извинувам. Дали зад Бранко Црвенковски и Љупчо Георгиевски исто стоеле службите? Бидејќи велите, тоа е континуитет во 30 години. Татко на Бранко Црвенковски е полковник во ЈНА. Па, видете се, Љупчо Значи, во тоа сите време клучни играчи се деца на полковници. Да. Па Љупчо во тоа време и он млад, 24-5 години, и не го сваќа сериозно дека може да направи, а идеологот што е, да кажеме, во тоа време на таа партија, еве, овие Мане Јаковлевски, они се соработници на службата. Мане, Гојко Јаковлевски, Драган Богдановски, да. Со Гојко не сум видел досие, на Мане го имам видено. Го имате видено. Да, на Мане, мислам дека беше псевдоним Јак, така мислам, ако не беше. И значи, он е сега, Љупчо во тоа време, значи, ги има со нив ја водат целата работа. Змејковски е исто доста контроверзна личност. Нели, они се првите двајца луѓе. И Змејковски има досие. Има. Така, во тоа време, бидејќи уште 90-та година, кога ВМРО се формира ДПМНЕ како партија, во извршниот тоа одбор, или тогаш им се викаше управен одбор, не знам како им се викаше, службата ќе успее во прв момент да вметне внатре двајца. Двајца. Во најтесното раководство на ВМРО-ДПМНЕ. Кои се тие? Едниот е со псевдоним Административец, другиот е Боге. Како? Вториот е? Боге, Боге? Едниот е Административец. Значи, има двајца веќе внатре внесено, уште тоа 90-та година зборуваме, кога Значи, уште кога се формира. А сега Љупчо, за него конкретно да имал некоја соработка, не сум видел да, со ова за, бидејќи, како што кажав, службата него во тоа време не го сваќа сериозно. Го сваќа како спаринг партнер на да глумиме демократија. Дури Слободан Богоевски вели дека во првата влада Никола Клисов, тоа негово интервју за Неделно време, тогаш излезе Никола Груевски во едно интервју го нападна Слободан Богоевски, дека се сомнева дека тој учествувал во атентатот врз неговиот вујко Јордан Мијалков. Една недела подоцна Богоевски излезе и рече дека во првата влада на Никола Клисов имало шест соработници на КОС. И прекина целата дебата помеѓу Богоевски и Никола Груевски. Вака сега, таа беше интересна влада, еден спој, едни беа соработници на КОС, релации што имале, еве, стариот Мијалков. Едни беа соработници на бугарската разузнавачка служба, од На бугарската? Лепавцев. Имаше, го водеа како ѕидар, мислам беше, Лепавцев, овој Димитров, таткото на овој Димитар Димитров. Димитров, тоа беа, да кажеме, соработници на бугарските служби, ги водеше. Никола Димитров, таткото соработник на бугарските служби. На бугарски, Лепавцев. Значи, зошто велам, тоа беше еден спој на министри, едни беа, има некоја идеја така за независни, се занесуваа романтичарски така, има некои изјави за независна Македонија, еден дел беа соработници на КОС и еден беа соработници на бугарските разузнавачки служби. Значи, еден таков интересен спој беше таа прва, да ја кажеме, таа експертска влада во тоа време. Значи, така интересен спој. Па интересен спој, да. Значи, тоа што Каракачанов го кажува дека има многу соработници за кои ние не знаеме на бугарските служби, бил во право, значи не блефирал, не лажал. Па Димитров и Лепавцев се, тоа секој ќе ви го каже во службата, сега мислам веќе досијата, нели, во архив ги пренесуваме, може да се видат. Добро, што е Не се веќе тие оперативни, тоа се веќе историски досија. Што е со Јордан Мијалков? Тој загинува со сообраќајка, Грделичка клисура, на средба со Петар Грачанин. Заминува на средба со Петар Грачанин, луѓето велат дури ненајавена средба со Петар сега, јас Грачанин. Мое мислење сега, како што кажам, јас сум помлад таму, 94-та, сега порано како биле тие релации, но мое размислување дека исто било и он на врска, не може Мијалков да не бил на врска кога бил директор на Макотекс. Бил претставник во Чешка, исто како И сега тука може би, Илја Камчев, може би веќе ако има некој атентат, може би веќе тоа е направено што он во еден момент после се одметнува. Сега вика ќе градиме македонска држава. Сака да биде патриот. Па еве сега како, па еве овие на ДУИ што се, Али Ахмети што ги спомнавте на почетокот на емисија, те сте беа соработници, ама сега веќе тоа помина. Сега те викаат, они се најголеми патриоти. Се одметнуваат, таа служба веќе не постои. Албанец премиер. Па КОС, веќе таа сојузна служба за држава не постои. Така, тука кај Мијалков може би повеќе да има револт, ако веќе одлучиле. Пример, сега ја немам информација дали тоа било атентат или сообраќајка, меѓутоа ако имал нешто во таа смисла, он веќе се одметнал од нивната соработка, од нивната контрола на Сојузната служба за државна безбедност, кај што со години бил таму изгледа. И овие ако одлучиле да прават нешто, чисто тоа би биле причините. Оти во тоа време, видите, во тоа време скратената, ова, Милошевиќ настојува таа скратена федерација да се задржи меѓу Југославија, меѓу Значи, битно е Македонија да остане, Македонија со Босна и Црна Гора. Па видете, тоа дури Милошевиќ му има понудено на Киро Глигоров во таа мини федерација да биде претседател на Сојузна Република Југославија, Црна Гора, Македонија и Србија. Меѓутоа, таа претседателска функција е церемонијална, без големи овластувања, значи, бидејќи биде моќта е во републиките, кај Милошевиќ, во Црна Гора, кај Булатовиќ, него, така се направени тие уставни промени и има некоја церемонијална функција претседател на Сојузна Република Југославија. Тоа после беше Добриче Чосиќ. Значи, место Му нуди на Глигоров. Глигоров да биде. Да, да биде. И Глигоров тоа му го одбива на 2 октомври 95 година, кај кога ќе биде во посета. Тој е Добановце. Во резиденцијата во Добановце, тој е на 15 километри од Белград. Па тоа веќе доаѓаме 95 година кога беше атентатот врз Глигоров. Зошто му го прати атентатот Бачев? Според вас, еве, вие сте тогаш веќе во службата, тогаш веќе имате оперативни сознанија. Не, бев тогаш, тоа е 95-та. Да. 95-та година. Видете, тоа наведуваат неколку мотиви. Спомнува братиславска врска, па криминални мотиви, што за мене не се прифатливи као бизнисмени. Демек, Глигоров сакал да расчисти веќе со тие криминални структури. Така за мене тоа не е толку прифатливо, бидејќи сега да правите вие атентати со тоа што некои бизнисмени ќе им спречи да прават шверц, не им е прифатливо. И сега таа трета една линија беше многу ја вергла со Србија во тоа време. И тука има некои елементи кои даваат некоја таква основа, меѓутоа дали е тоа така, значи сѐ уште останува енигма. Која е таа линија? Можеме да дефинираме таа? Бидејќи таа 95-та година е многу интересна. Сега, 95-та година, сега Киро Глигоров таму оди на 2 октомври, мислам беше, во Белград. Дали втори, дали трети? На втори, на трети атентат. Атентатот, да. На трети атентатот. За месец дена, на 15 ноември, веќе Македонија треба да го склучи партнерството за мир, за приклучување кон НАТО алијанса. Значи, за месец дена тоа треба да се случи. И на дневен ред на седницата е да се смени државното знаме. 16-кракото сонце. Се е тоа 95-та година. Од тој период. Се е тоа во Времената спогодба со Грција. Времената спогодба со Грција претходно во септември, 25 септември, не, пет-шест дена е претходно, 25 септември е тоа. И сега од тука се влечат тие, да кажеме, некои заклучоци и тука има еден интересен момент што во јавноста засега не се кажани, два моменти. Ден денеска македонската држава го нема побарано стенограмот. Што изворно е разговарано меѓу Милошевиќ и Киро Глигоров. Се останува на новинарски извештаи тоа време. Што пренесува новинарите од Белград, тоа е. Значи, мора да има стенограм? Мора да има, мора. Стенограм. Од сите официјални средби мора да има стенограм. И тоа изворно не е покажано. Тоа е едниот момент што е интересен. И вториот момент е Милошевиќ не го држи состанокот со Киро Глигоров во претседателската палата, што е вообичаено. него го носи во воен објект надвор од Белград. Во околината, во Добановце. Така, во околината на Белград, значи не го држат состанокот во претседателската палата. Сега што била причината, тоа може да нагаѓаме само. Али што е многу битно, стенограмот не е Значи, сигурно има снимки од таа средба. Па има. Веројатно српските служби. Како нема. И сега тука е веќе интересно што во тој момент Киро Глигоров му кажува на Милошевиќ дека прави радикален пресврт во македонската политика. Едноставно му вика: „Ние завршуваме со вас, одиме со Америка.“ А 95-та година веќе Америка завладеа со овој простор тука, ЦИА. До 95-та година имавме некоја таква самостојна служба. Што, од 95-та веќе ЦИА комплетно завладеа во земјите во регионот. Тие службите веќе не се служби, тоа се филијали на ЦИА. Значи, веќе нашите служби се Се е под контрола и Киро прави стратешки пресврт, насетува веќе кај е силата, кај е моќта, кои се моќните, вели: „Ние одиме со Америка.“ И се прави атентатот и се спречува во тој момент потпишувањето тоа, договорот за партнерство за мир. Тоа во тоа време измислија една формулација за приближување кон НАТО. Да, да не сте членки на НАТО, но да сте партнерство за мир. И Македонија со тој договор станува 27-ма земја членка на партнерството за мир и се е тоа во тој момент. Тоа е веќе подготвен документот, требаше да се потпише на 15 ноември 95-та, после месец дена. Ама се пореметуваат плановите со ова. Значи, се тие елементи сега можеби кои влечат. Арно, ама сега тука има една друга работа, службите знаат како работат. Пласираат и информација, ама пласираат и дезинформација, намерно. Намерно, да направат смут. И сега ако стои некој, па може стои некој друг, убаво му легнале сите овие моменти, ќе го направиме атентатот, ќе обвиниме Србија. Од сега сите елементи овие влечат кон Србија, што ги искажуваме до сега. Втори со Милошевиќ, Киро Глигоров му вика: „Ние со тебе крај, одиме со Америка“, на повидок е потпишувањето на партнерство за мир и сега тука можеби тоа некој го искористил, некој друг моќен фактор да го направи, а да легнат овие приказки со овие. Ја мислам, тоа нагаѓаме веќе, не, дали. Меѓутоа интересна анализа. Во секој случај прв пат слушната. Зошто ни се случува војната 2001 година? Што е суштината на војната 2001 година? Суштината на војната во тоа време е што се случи едно тешко национално предателство, како што е сега. Љупчо Георгиевски и Бранко Црвенковски во тој момент не седнаа да кажат вака. Нели, они се расправаа во изминатите десетина години, беа така ударни политичари. Не седнаа да си кажат: „Дај, сега сме во војна, ќе си ја браниме државата.“ А после на избори пак ќе се расправаме. Не само што не седнаа, туку Бранко Црвенковски сака да направи ново парламентарно мнозинство од 2000 година, ја вади аферата Големото уво со Зоран Верушевски. Па зошто ја излегов во тоа време од МВР? Ја бев запрепастен кога видов, ние на теренот водевме битка, да кажеме, со овие албански терористи. Оти знаете, во секоја битка, да кажеме, најбитни се разузнавачките служби, контраразузнавачките служби. Како што вели. Значи, се извинувам, може да ве прашам тука. Дали 99-та година, врз база на договор на Доста Димовска и Мендух Тачи, целата соработничка структура на службите во албанскиот дел е растурена, е разнебитена? Па дадени се досијата на овие. Дадени се досијата. Досијата, дадени се од страна на Доста на овие, на албански овие, на Тачи, на Џафери. Значи, ја знаат мрежата на соработници. Па ја знаат, да. И сега што беше тука интересно, значи, во тоа време се води војна, ја зошто викам, дали за среќа или за несреќа, еве сум бил во тој момент, сум ги видел тие работи, тие страшни предателства. Додека се водеше војната, веќе Бранко Црвенковски остварил контакт со Али Ахмети. Значи, има документација. Има документација дека Бранко има средба со Али Ахмети? Остварува контакт, на врска се, преку посредници. Средбите се држат во Гостивар, во еден стан на контраразузнавачкиот центар на Министерството за одбрана. Министер е Владо Бучковски. Во тоа време. Дека 2001 година. Па, 2001. Бранко Црвенковски. Додека се води војната, он веќе е на линија со Али Ахмети. Што значи на линија, во станот е и Али Ахмети или со Таму се посредници. Од страната на Црвенковски се покојниот Лазе Китановски, Верушевски и мислам дека беше овој Зечевиќ. Миле Зечевиќ. Од другата страна е Острени, Тала Џафери. Значи, ние водиме војна на теренот. И Тала Џафери е? И тоа е од страна, па тие се посредниците на ова. Претседателот на собрание, министерот за одбрана. А курир на Владо Бучковски пак е еден ваш колега, тој како беше името, сега на Факултетот за безбедност. Марин Ѓуровски. Марин Ѓуровски, е така, е негов курир. И значи, додека се, тоа е поразително, тоа е до ден денеска се крие, не се кажува, тоа е страшно, додека се води, значи, битката, веќе се прават шеми како да се сруши владата во тоа време и Црвенковски да дојде пак на власт. Значи, за гола власт ја продаваат државата. А вината на Љупчо Георгиевски, ја гледам тука и на Доста Димовска и на Борис Трајковски. Борис Трајковски да не зборуваме, тоа во најстрашното време за Македонија имавме човек за претседател, со најслаб претседател во тоа време. Они тргнаа по една друга работа, за време на војна станаа воени профитери. Ова групацијата на Љупчо тргнаа бескрупулозно, значи да се плячка во тоа, иако Тога се продаде Телекомот и големи пари завршија во Украина, завршија во некои такви држави за купување на оружје. Па еве, Љупчо, гледа се, прави страшно злосторство, го продава Телекомот 51%, 51% не продава никој Телеком, бидејќи таму беа разузнавачките системи на на МВР. Значи, еден-два месеци пред војната, ние, значи, си го продаваме Телекомот и сите разузнавачки центри. И сега тука има групација од четворица. Ден Дончев, Љупчо, ајде не ги спомнувам сега и другите двајца. Кои се другите двајца? Првично им дава 20 милиони евра провизија, значи 39%. Ден Дончев, Љупчо Георгиевски? Уште двајца има, министри беа во тоа време. Овие даваат 20 милиони евра, им даваат провизија за 49%. 49 е прифатливо, пак си доминантен. Државата да биде доминантен. Меѓутоа, после Телеком, значи, ги виделе дека може да ја завршат работата, им ја покачуваат на 40 милиони провизијата. Провизијата и го продаваат 51%. А во тоа време не смееше во никој случај да се продаде 51%, бидејќи разузнавачките системи на МВР се таму. Значи, 51% е продаден за провизија од 40 милиони. Така, ама таму се разузнавачките системи, прислушкувањето цело оди преку, значи, таму се тие линии, посебен тим има таму од државната безбедност во тогашниот Телеком. Тогаш, Бачев, е конзорциум направен, Стоунбридж или Камен мост, кај што има малцински пакети Сорос и Кондаминас, и тогаш не е германски Deutsche Telekom, туку е Маџар Телеком. Не е битно, ама во никој случај не смееше да се продаде. Еве, Словенија и ден денеска е во доминантна државна сопственост Телекомот. Само да кажам дека, гледате, Груевски има азил или екзил во Унгарија. А Маџар Телеком во негово време, кога е министер за финансии, го купува Македонски Телеком. Груевски после во неговото владеење, значи, кога ќе дојде, тогаш ќе прави најстрашните работи во тоа време, што не расчисти со сите овие работи. Значи, неговото време може да биде едноставно запишано, да се вклопи во тоа сивило. Бидејќи не може и Груевски од таа матрица, нив ги поставува американската од 95-та година, од 95-та, кога кажав, кога завладеа ЦИА со овој простор, со Америка управува американскиот амбасадор. Па Груевски го постави американскиот амбасадор. Еве, примерот ќе ви го кажам. Ако се сеќавате, 2004 беше, Љупчо си дава оставка и Груевски станува. 2003 си дава. 2003 си дава. Ама после година време на Љупчо му проработи филмот, пак сака се врати, настана гужви. Панорама. Панорама, така, пак сака се врати. И од 11 членови на извршен комитет застануваат девет зад Љупчо. Само Ганка Самуилова и Кедев застануваат зад Груевски. И Груевски, Љупчо беше на едниот спрат, овој беше на другиот спрат. И Груевски потиштен, гледа дека ја губи. Овој нема што да бара и сака да се оди, да се врати као Брокев. Излегува од седиштето на ВМРО да си оди, го остава Љупчо да биде пак претседател. Му се јавува америчкиот амбасадор, сега тој дали Батлер беше? Да, беше Батлер. Не знам кој. Му вика: „Кај одиш бе, чекај, вика, врати се назад, кај одиш, ти ќе бидеш претседател.“ Груевски беше решен да си отиде. Оти виде потиштен, сите застанаа зад Љупчо. Во тоа време Љупчо уште многу моќен. Оти, викам, од 11 членови од извршен комитет. Всушност, главната битка не е во Панорама, туку главната битка е во Холидей Ин, во Гранд Хотел, кај што на шести или на седми спрат се наоѓа американскиот амбасадор и тој како Груевски го реши да си оди. Режисер, режира конгресот и победата. Губи битката и овој му се јавува: „Чекај, Никола, кај одиш? Врати се назад, вика, ти ќе бидеш претседател.“ Како тогаш и Хари Костов и Бранко Црвенковски како претседател застанува. Хари Костов изигра посебна улога. Хари Костов изигра дете на службите, ама он изигра многу, многу нечиста улога, што кога после Бранко Црвенковски за министер за внатрешни работи, он дојде и ја исчисти целата таа документација, посебно за тие влашките бизнисмени. Значи, влашките бизнисмени се очистени. Да, па неговата улога тоа беше во МВР. Дојде и ја исчисти таа целата документација. Значи, се тоа играчи, се тоа еден систем. Хари Костов, Никола Поповски, кој е прв секретар, генерален секретар на СДСМ со Бранко Црвенковски, Драгољуб Арсовски, кој е подоцна директор на две банки, всушност се примени во владата на Драгољуб Ставрев. И секогаш Хари Костов важеше за човек на Драгољуб Ставрев, еден од време на Југославија, така. Од време на Југославија, значи, 86-та, која е таму година, премиер на, или претседател на Сојузниот извршен совет. Ама не се случајно, не, да ви кажам. Ги губи Драгољуб Ставрев изборите од Васил Топурковски 98 година, за член на 88 година, за член на претседателство на СФР Југославија. Тогаш беше за прв пат се воведе некоја демократија, народот, мислам, се изјаснуваше непосредно кој да биде наш претставник во сојузното претседателство и Топурковски тогаш имаше голема популарност. Јас се сеќавам. Кој е улогата на Топурковски? Гледате, Топурковски прв го воведува моделот или концептот на антиквизација. Никола Груевски подоцна само го прифаќа тој модел на антиквизација. Воведено Топурковски, книгите за Филип, за Александар, Алмако, корпорацијата која стои финансиски зад неговото доаѓање на власт, зборам за Васил Топурковски, кратенката е Алмако, Александар Македонски корпорација. И тамо се луѓе од службите. Дел од осумината се во таа корпорација. Па јас сум разговарал на оваа тема со професорот, нели, со Топурковски, он ми беше и ментор и промотор на мојата прва книга. Сега, значи, он во тие времиња, едноставно сега, така вешто, дипломатски избегнува, вика дека мора да ја цениме реалноста во меѓународните односи, бидејќи он беше најголем поборник за антиквизација. Во тоа време, тој беше и за конфедерација, тој беше и за конфедерација со Грција. Преговараше со дел од грчките политичари. Па види, он студентски пријател или колега е со Папандреу, така, со Јоргос Папандреу, па, така. Мислам дека стариот Папандреу во Америка, ако не му бил и ментор на Да, на Топурковски. Андреас Папандреу. Има со нив големи релации и во тоа време они беа многу блиску да го решат името. Сега дали беше Горна или Северна, не знам. Горна, Љупчо Георгиевски или Горна. Па и Топурковски беше инволвиран во тие работи да го решат во тоа време проблемот. А тоа што го кажуваше Андов дека ќе земал 4 милиарди од Австрија, од Алоис Мок. Од Алоис Мок, тоа мислам дека беше приказки на Андов. Они на лична основа. Значи, кај е конфликтот Топурковски Глигоров, според вас? Па видете се, на Киро Глигоров во тоа време му смета луѓето што беа на истакнати функции во сојузните органи во Белград. Еве да кажеме, во тоа време на Киро Глигоров му се дава еден список од 25 македонски дипломати. Дипломати од Белград, врвни дипломати од типот на Лазар Мојсов, Димче Беловски и сите тие врвни, да се стават на услуга на новата држава, бидејќи тоа беа искусни дипломати. И Киро Глигоров едноставно го искинал тој список. Еве, значи не ги поднесува. Не ги поднесува. Не трпи конкуренција. Така, и си собера околу него деца од типот, сега, пример, Денко Малевски. Како долгогодишен соработник, он, значи, тоа го знае, бил ученик на Тито. И Тито, гледате што направил 45-та. Све млади луѓе. Си ги собрал Киро Глигоров, 25-6 години, си го собрал Лазар Кулишевски, овие Пирузе, Ченто, во тоа време 50, 60 години, Шатев, сите по затвори. Тие ти сметаат. Значи, Киро го има моделот на Тито, па, модел, ученик на Тито. Па во тоа време, Коле Чашуле колку, овој стариот Чашуле колку бил? Бил 25-6 години. Киро Глигоров бил 25-6 години. Кулишевски бил колку? 25-6 години. Си ги собрал деца околу ова, а овие стариве дејци што биле ги елиминира. Па сите по затвори завршија. Завршија на волјата. И сега Киро си ја пресликува таа школа тука. Си го зима Бранко Црвенковски. После Бранко Црвенковски, гледате во владата, Фрчковски во тоа време колку 57 годишен. Тој Пешевски еден, како беше за Антони Пешев, 62 годишен. Ето, тоа има една многу интересна работа. Ден денеска се кажува дека си дал оставка од морални причини, паднал авионот на кога падна За Антони Пешев збориме? Да, да. Тоа не е точно. Не си даде оставка, него мораше да си даде оставка. Оти му паднаа два авиони, први падна на Палер, па после на Авиимпекс. И на Авиимпекс, ја го вика Бранко, тоа има еден стенограм тако. Го вика Бранко, му вика: „Антон, не може, не може, два авиони падна.“ Овој плаче, абе, многу ми е убаво, вика, министер да бидам, како да си дам оставка? А сега во Македонија го прават, некои му дават некој морална доблест, карактеристики, си поднел оставка бидејќи му паднал авион. Нема врска, он плачел во кабинетот. Абе, вика, многу е убаво да бидеш министер. Зошто сега си дам оставка? И Бранко го натерал, мора да си дадеш, два авиони падна, не бива. Значи, тоа е така интересна во тие белешки што ги има, така и Бранко Црвенковски некој ден ако пишува мемоари, веројатно ќе го напише и ова. Борис Трајковски, кој го носи Борис Трајковски? И улогата на Доста Димовска. Или Борис Трајковски беше Бидејќи во клучен период, маргинална личност, да, ама во клучен период тој доаѓа на чело на државата. Па процениле во тоа време дека Топурковски може да им биде повеќе проблематичен. Оти, нели, по некоја логика, Топурковски требаше да биде кандидат за претседател од таа коалиција на ВМРО-ДПМНЕ. Природна завршеток на кариерата ќе му беше. Не, ама и во таа коалиција ВМРО-ДПМНЕ И договорено беше. Природно беше. Сега дали има ли договор, не знам, ама природно беше он да биде претседател. Меѓутоа, колку што мене ми е познато, доста се спротивставува и сега го носи Трајковски од никаде. А Трајковски во тоа време бил на Љупчо преведувач, кога одел Љупчо по Америка, куферите му ги носел. И му преведувал. Па висок така, имаше сила, Бог да опрости, да носи куфери. Му бил преведувач. И сега во тој момент они ценат дека треба да се инсталира ова Трајковски, бидејќи Трајковски изигра многу, многу лоша улога за време на војната, тој не беше и претседател. И што најинтересно, гледате сега, тоа ми е многу интересно сега, во македонската политика имаме такви ликови кои што глумат големи верници. Еве, за Трајковски секој ќе ти каже голем верник. Или сега имаме и такви, еве, и во Македонија, други политичари. Да. Меѓутоа, ако се верници, во тие религиски книги, нели, пишува таму дека не треба да се лаже, не треба да се краде, треба да бидеш чесен, он му ја украде победата на Тито Петковски. Зошто не си даде оставка да каже како верник, чекајте луѓе, човекот ме победи, нека си биде претседател. А што направија? Тито Петковски го водеше во првиот круг 120 илјади гласови. Гласови. И една таа средба, јас сум сведок. И Трајковски сакаше, вика, ова не бива, да излеземе на телевизија, да кажеме, нели. Го фаќа за рака Тачи, му вика, чекај бе, кај ќе одиш, вика, има втор круг. Мендух Тачи. Кај ќе, и покојниот овој Арбен Џафери. Има втор круг. И во вториот круг, во тоа време, верувале или не верувале, 99 година, излегува 200 илјади албански гласови, од кај ги собра, не знам, од тие 200 илјади албански гласови, 196 илјади гласаа за Трајковски, само 4 илјади за овој, за Тито Петковски. Значи, албанците. Али тоа може не е толку битно. Лоша улога одигра за време на војната, предавничка улога. Ние, видете вака, На почетокот, е, сега зошто велам се случи предателство? На почетокот, службата за државна безбедност знаеше се. Али Ахмети со 500 бандити се одметнаа во планините. Службата знаеше се, колку се, каде се, зошто се таму, какво наоружување имаат и можевме да ги решиме во прв момент. Значи, све знаевте 2001? Се се знаеше, може да бидат решени во прв момент. Меѓутоа, што се случи? Дури има, еве, и ова е интересна стенограма, кога покажа дека один Трајковски оди на една, тоа е февруари месец 2001 година. Војната се смета као да започне со Танушевци, тоа 2001 во јануари. Да, да. И оди таму некоја ненадејна средба има со Буш, постариот, тогаш беше претседател, мислам, овој, не овој сегашниот Џорџ Буш, тој татко му, да, постариот. И обично, и на Трајковски му има вака кажано дословно: „Господине претседателе, Танушевци си е ваш проблем, има да си го решите како умеете и знаете.“ Значи, децидна поддршка. Како знаете и умеете. Малце подоцна, не е февруари, мислам дека е април месец. Па не знам сега, има си го решите како знаете и умеете. И овој уште не слета на скопскиот аеродром. Фрчковски му вика: „Чекај, не може така, чекај да преговараме, што ќе каже Меркел.“ Не Меркел, него тогаш беше тој на англискиот беше Тони Блер, германскиот кој беше, Шредер ли беше? Мислам дека беше Шредер. Беше, да. Чекај да го консултираме Шредер, чекај да консултираме Тони Блер. Владо Поповски исто советник му беа, тие се вечни советници. Значи му ги налепија советници. Да, чека, вака, и овие како се консултира вака, така, овие бандити со Али Ахмети од Танушевци отидоа до Гостивар, го расширија тоа фронтот на линијата, а иначе тие може да бидат решени во прв момент. Тие се знаеше. Ги знаевте, на пример, го знаевте Али Ахмети кој е? Не, не, во тоа време, во тоа. Сега, службата го знаеше, ама за обичниот народ дали го знаеше? Да, не, да, нема. Не, вие дали го знаевте? Да, да, си имаше досие таму. Тие во младоста сите биле исто во Југославија соработници на службата за државна безбедност. Целото тоа раководство таму сите биле соработници. Добро, тие досија, Ибар, Мама, Вујко, Стрелец. Да. Ако викаат дека се фалсификати, не е точно, тоа се оригинални. Оригинални досија. Биле соработници, меѓутоа после се сменија тие геополитички околности, сега се на другата страна. Значи, во тој момент, во тоа време, ние да имавме едно похрабро раководство, јас верувам дека ние, уствари, безбедносни сили не ја изгубија војната. Безбедносни сили си ја извршија работа како што треба. Војната ја изгубивме како резултат на овие предателства. Што се случи? Талат Џафери, значи, од тогаш е крупна фигура. Да, да, во играта, во играта. Ово острени сега гледам веќе го нема, се, Го нема, да. Он направи политичка партија, не помина добро на изборите и Сега Талат Џафери ќе остане запаметен и по една друга работа. Талат Џафери е инволвиран во масакрот кај Вејце. Во тоа време е во касарната во Тетово, он као старешина што е таму. И, нели, таму се фатени некои сигнали од страна на службата, како се кажува маршрутата на движење на тие што загинаа осум припадници што беа зверски палени, горени во Вејце, и тука е неговата улога останува, бидејќи он е инволвиран, најверојатно бил на линија со тие терористички банди што го направи тоа. Командант тоа Форина. Командант. Форина, така се води. Па тие сите така, Албанци многу милуваат така. Со тие. Сака да имаат командантски. Па, така, команданти, бригади, во тоа време да не ги кажува. 113-та бригада. Па, 113, поубаво звучи, секој кај 113 асоцира дека има 113 бригади, ама они почнуваат од бројот 100. Да. Нема 113, не почнува од еден, него 113, 114, 115, и се тоа асоцира како да има 115 бригади, Добро, знаеш. Бачев, како може да ни се случи два пати такво пробивање на системот на прислушкување? И големото уво, и 2014, 2015 година, Вистината за Македонија. Може би исти човек, нели, Зоран Верушевски. Како може да ни се случи два пати така брутално да биде пробиен системот за прислушкување? Па видете сега, тука проблемот е што овие луѓе како што меѓу себе си прават такви сопки, еве сега гледаме секој ден, сега гледате Заев и Мицковски кампањата ја водат на основа на прислушкување разговори. Значи, жално е што се занимаваат. Тоа не се, тоа се снимени. Снимени, така. На пример, жално, од овој жално Зоран што се Милевски прават такви Кичевски. работи. Дај Боже така да се агилни кога е интерес на државата, да се прислушкуваат странски шпиони, странски агентури, терористи во таа смисла. Само во Македонија се прислушкува политички противник и врз база на тоа се прават политички Па тоа е веќе стара школа, веќе еве во овие 30 години, па 98 година, кога победи ВМРО-ДПМНЕ, фактички во МВР, целата власт повторно ја водеше тајниот центар на Црвенковски. Целата контрола. На Љубе му беа објаснувани на долго и на широко сите работи, ама човекот не сваќаше, повеќе беше аматурист таму во МВР, уживаше во тие авантуристички. Улогата на Зоран Верушевски, вие сте биле во службата. Кој е улогата на Зоран Верушевски? Толку моќна фигура за да може Па да е моќен он човек од времето вака со Бранко Црвенковски, да кажеме, и еве 98 година, кога изгуби СДСМ, они успеа да инсталираат разузнавачки центар во чиличарницата на Минчо. Таму имаше класичен разузнавачки центар. Околу 20-тина припадници од МВР, најистакнати со големи кариери, поминаа кај Минчо и таму таа функционираше фактички како паралелна служба. Прислушни уреди, следење. 98. Е, сега Минчо тоа го криеше, као демек ми се потребни за индустриска шпионажа, за фирмата, за ова. И Љупчо не го направи ништо. Значи, се инсталираат таму. Па може имал и тој средба со Љупчо кога што имал Свето Јаневски. Па, сега кој ги знае, сега после се овие бизнисмени, гледате како се вртат. Таму имаше класичен разузнавачки центар во чиличарницата на Минчо. Од 98 година, кога падна, кога беше на власт ВМРО-ДПМНЕ. И сега сите тие, ние формално правно ја гледавме ВМРО-ДПМНЕ на власт, а во реалноста моќта беше пак на друга страна. Пак беше кај СДСМ. Па пак беше кај СДСМ. Добро, Бачев, ако велите ЦИА и американската амбасада го поставија Груевски, Не само Груевски, сите ги поставуваат. Сите. Тога зашто толку брутално го рушеа Груевски со Вистината за Македонија? Па видете вака сега, тука многу убава реченица има напишано овој Хенри Кисинџер, легендата на светската, нели, таа меѓународна политика. Тој не знам тој дали е жив, веќе има околу стотина години. Жив е. Така. Тие луѓе живеат по 150 години. Тие по 150 живеат. И он има напишано вака, тие се, вика, послушни, вика, тие се како животни, вика. Ќе ги храниш, вика, ќе ги таму одржуваш во живот и кога нема ти требат веќе, вика, ќе ги сврлиш, вика, ќе ги шутираш, вика. Оти тие, вика, се продаваат за пари, па се они ги купуваат за пари овие наши политичари, гледаш, ќе им дадат да се збогатат и не им ги чепкат богатствата. И затоа во цело време ги држат во раце. Гледате, нашите политичари влегуваат како најголеми голтари, излегуваат како најголеми капиталисти. И сега они ги држат во раце и сега Кисинџер има напишано, тоа секако, вика, како животни, вика, чим се решени за пари да работат, вика, ќе тргнат со било кој. Искористија нивната употребна вредност и шутирај ги. Значи, го искористија. Па така е, де. И го испратија во Па така е, па исто и овој Заев ќе му дадат, може се уште еден мандат или нема да му дадат и завршува исто. Али од друга страна му го стават богатството. Сега гледате Заев, тоа не го забележа момент никој, и новинарите не го кажаа во јавноста. Беа на една дебата со Мицковски, на Канал 5, мислам, беше таа Само вистина. И Мицковски го нападна Заев, семејството вакво, криминално вакво, онако, и овој се испушти несвесно. Вика, фирмите на Заев, вика, плаќаат годишно, вика, веди, вика, во Управа за приходи 10 милиони евра данок. 10 милиони евра. Евра. И сега вие на стапка од 10%. Ако плаќате 10 милиони евра данок, значи вие имате чиста добивка 100 милиони евра. И сега во Македонија вие да правите 100 милиони евра профит чист на овој пазар, тоа веќе или треба да си ептен супермен, или па, како викаше овој на меѓународна кризна група, или идиот. Да, тоа беше за продажбата на За продажба, или си идиот, или криминалец. Или криминалец. Значи, и ова така, 100 милиона евра вие да правите чист профит. Значи, сега Вице и Зоран Заев се најголеми олигарси. Па виде, Џинго беше некоја символика за феудално уредување, за заробен град, Кратово, ако се сеќаваш во тоа време. Така беше, заробен град. Е, сега Џинго е мало дете за овие фамилијата Вице и Зоран Заев. Сега во Струмица буквално тие држава во држава, секој бизнисмен, ако сака нешто да увезе, мора прво да отиде кај Вице Заев да каже: „Слушај, јас сакам да донесам оваа роба. Ќе смета ли во Струмица ако се донесе оваа роба?“ Значи, тоа е држава во држава во моментот таму што функционира. И тие сакаат всушност Македонија да ја струмицизираат. Па така е сега. Да функционира Македонија по принципот на Струмица. Тоа е заробен град таму. Не заробен град, него заробена е државата. Па видете вие, Заев стана премиер, прво што направи, си зема лиценца за дрога на неговите фирми за производство на дрога. И сега за марихуана. Па марихуана е дрога, сега што, како ќе кажеш. Значи исто, за времето на ВМРО-ДПМНЕ, Мијалков и Јордан Камчев, како истурени играчи на Груевски, ја украдоа половина Македонија. И сега другата половина ја крадат Вице Заев и Зоран Заев. А Зоран Заев што кажа? Ќе им ги одземеме 5 милиарди евра се украдени, тоа се негови зборови. Постави бројчаник, еве го трокира на Триумфалната капија. Значи, во 10 години цела Македонија украдена. Па, овие украделе пола, сега, овие украдат, сега крадат или проба да крадат пола, значи нема да остане ништо. Тоа во тоа време еве Мијалков, да кажеме, беше на врвот на пирамидата, кога беше во тие 10 години Груевски, а истурен играч беше Јордан Камчев, преку него одеа фирмите. Кумови се тие. И сега овој Камчев толку зема, околу 15 милиони таму евра има земено, тие како субвенции, и со тие субвенции си ги купуваше фирмите. ЗИК Пелагонија го купи, банката ја купи, во градежништво влезе, значи, Здравје Радово. Здравје. Е, се Здравје Радово, тоа е исто, дури од човечки аспект да се каже, тоа е жално и грео, да човекот сам си ја направил фирмата, со знаење, со способност. И ја направи стварно препознатлива фирма во Македонија. И овие отидоа, овие бандите му ја земаа. И не само Здравје Радово, него многу такви фирми. Значи, суштината е иста, тоа е тој систем, значи, во кој 30 години крадат, лажат и сега, што е најжално, ја растураат и државата. Баче, зошто во Македонија не се случи модел Бојко Борисов? Повеќе од 140, 150 криминалци, тајкуни беа елиминирани по софиските улици, како услов Бугарија да стане членка на ЕУ и на НАТО. Зошто во Македонија не се случи? Елиминирани, тоа дури беа, така да кажам, не знам дали се сеќаваш, интересни ситуации, овие тајкуни ги носат во судот, излегуваат, снајперот го погодува, паѓа. не знам дали се сеќаваш на тие сцени во Бугарија, ги исчистија и физички во Да, тие тајкуни. Мислам на физички. Па тоа викам, го носат во судот, излегува од судот, најпрво го погодува. Тие најкрупни што беа. Зашто кога му рекле на Бојко треба да расчистиш, он праша судски или поинаку? Овој му рекле како сакаш, он поинаку ги расчисти. Па сега тука, значи, кај нас во Македонија, значи, нема, мислам, не сега во најлоша варијанта, физички да се ликвидираат, него нема таква критична маса народот да одговори. Тие веќе се вратиме на почетокот на емисијата, 90-та година. Ти имаш приватизација во која се прави невиден грабеж. 200.000 луѓе остануваат без работа. Еве, ти си бил новинар, се сеќаваш ли еден прозор да скршија во собрание? Не, немаше. Имаше немири. 200.000 луѓе остануваат без работа, да скршија барем еден прозор. Ние сега ве 2018 година, 7 месеци ја поминавме на улиците во битка против, за бојкот на референдумот и против промена на името, не видовме критична маса да се направи нешто порадикално. И затоа сега остануваат избори. Значи, сега не тука да се сватам грешка, го обвинувам народот, меѓутоа мора народот да се ја земе, како да кажам, да биде поодговорен. Мора да одговориме на ова 30-годишно крадење, лажење, растурење на државата, нема соодветен одговор. Значи, и второто прашање или едно од последните ми е зошто не се дозволи тутунска мафија да се формира во Република Македонија? Гледате, во сите југословенски републики има одредени форми на мафија, кокаинска мафија, хероинска мафија, тутунска мафија. Македонија беше, ајде да речеме, бастион на тој шверц со цигари во време на Данчо Штурков. Зошто службите не дозволија да се формира таква тутунска мафија во Македонија? Ги растурија комбинатите. Не е Македонија сега веќе ни приближно на нивото што беше пред 20, 25 години во тој сегмент. Па таа беше силна во тоа време на Шутурков. После се направи обид, 98 година на Љупчо преку овој сега покоен Шура му, Да. преку Таковски, Панчо Таковски, тутунскиот комбинат го зема, ама, се влезе, меѓутоа тоа не заживеа. Мислам, не успеа, значи, не успеа. Тие сака, но не успеа. Проба, па во тоа време проба, тутунскиот комбинат го зема, тој во тој управен одбор на И значи, Македонија, мислам дека е осигурителната компанија. Таа осигурување беше под нивна контрола. Се беше под нивна контрола, значи, дали играле на таа карта, значи, фамилијата. Меѓутоа, сега Љупчо може би имал некој замисли во таа насока, меѓутоа, во тоа време, гледате, медиумски него, таа контрола, без разлика што беше на власт на ВМРО ДПМНЕ, јас пак ќе повторам, конците ги влечеа пак од страна на СДСМ, бидејќи ги имаа тие паралелни структури. А сега зошто не заживеа конкретно таа тутунска мафија? Дали ние ќе кажеме Македонија е крадена преку тутунот, дали е крадена на друг начин, многу, многу на народ не му значи. Битно е дека во овие 30 години од Македонија се украде некаде околу 15 милиарди евра меѓу овие две партии. Е, сега разликата е само што за времето на СДСМ се крадеше во марки, за времето на Груевски се крадеше во евра. 15 милиарди? Па така се прават некои проценки дека се украдени во овие 30 на години од позиција на власт меѓу овие две. Каде завршуваат тие пари? Па тоа се се во приватни џебови. Приватни џебови. Тоа се се во приватни џебови и за жал не гледаме уште структура која што ќе има храброст. Тука треба голема храброст која би направила ревизија и одземање на украденото. А има начин како се направи тоа. Гледате, Бачев, полесно беше да се смени името, значи полесно беше да се смени името, отколку да се расчисти со олигархијата. И испадна дека олигархијата е поцврста, помоќна од името на државата. Па и така е, па еве ја спомнав примерот, значи, како овој Свето Јаневски влегува, како излегува. Значи, алчни беа нашите овие политичари, што ја водеа, иначе ако сакат да кажеме тоа може да се направи, без разлика што викат, мала држава не може. Кога имате органи за безбедност, И кога имате кога имате желба. Даночни, финансиски органи, вие ако имате желба, храброст, можете се да направите. Едноставно ќе ги построите, има тоа се направи, ама за тоа треба чесни политичари. Ова, гледате, 30 години е бандитизам. И што се прави? Кога ќе ве прашам или кога би ве прашал кој е мозокот на приватизација во Македонија и кој е мозокот на олигархијата во Македонија, што би ми одговориле? Па јас сега спомнав на крајот. Значи, на почетокот спомнавме дека тој проект тргнува 90-та година кога се враќа Кадиевиќ. 91-ва. 91-ва од Москва и службата за државна безбедност за да го задржи сојузната тоа влијание и своите најистакнати, значи, соработници ги прави капиталист. Значи, тука тргнува идејата, таа, тој, како да кажеме, идејни инспиратори. Кој може да е мозок? Па тоа ви не е некоја голема филозофија, тоа е процес веќе. Чим се менува системот од социјализам во капитализам, се знае дека ќе има приватна сопственост. Тие ги имаат информациите, гледаат што ќе се случи. Па се гледа дека Југославија ќе се редефинира, па во тоа време веќе Анте Марковиќ уште 89-та, 90-та веќе имаше некој закон кој што дозволуваше приватна иницијатива да има. Најмногу во Македонија според законот за Анте Марковиќ. Значи Македонија најревносно го спроведува тој модел што е после Кадиевиќ. инсталира. Тоа ти е модел на бесплатна, мислам, бесплатна, тоа е грабеж, тоа не е приватизација. Значи, сака да каже дека Македонија е најудбашка држава во рамки на поранешна СФР Југославија. Па била е така едно од најистакнатите кодоши, соработници и дури против сопствениот народ, со лојалност голема, верност кон сојузната служба, Македонците биле на истакнато место. А кој според вас е мозокот на олигархијата? Кој е клучниот играч? Па во Македонија сега најмоќен беше во тоа време Данчо Штутурков, тоа не е спорно, беше на пирамидата, и над политичари, и над бизнисмени. Кој е сега? Па сега, за времето на Груевски беше Мијалков. Мијалков. Мијалков во тоа време можеше преку ноќ да направи што сака. Крадеше, лажеше, плячкаше, затвараше. И сега видиш што е интересно. Тоа е веќе под секое човечко достоинство. Да кажеме, они се толку безобразни, што кога 2006 победи ВМРО-ДПМНЕ, и они ветувале дека ќе расчистат со криминалот и направија список за наменско апсење на политичари од СДС, за да ја замајуваат јавноста. И тогаш тргнаа, се сеќаваш, тие апсења, приведувања што ги правеа, тоа беа само наменски да го замајуваат народ. И сега СДСМ, кога дојде на власт, го прави истото. Апсат по список. Тамам ќе се направи некоја афера, за да го прикријат негативниот ефект, нарачуваат апсења. Еве кога беа овие што се судени за тероризам, уставобранителите, 37, тогаш се дигна голема галама дека Македонската црква, тој Наум ќе ја прави, и Заев со Борисов имаше средби дека Македонската црква ќе биде керка, керка на мајката бугарска црква, и одма право ги испоапсија луѓето. После, значи, апсењето не е од реални мотиви да се расчисти со криминалот. Значи, оно го прават од длабоко политички мотиви. И сега ова што кажавте, за времето на СДСМ се знае тие неколку олигарси. Кои се 2006 до 2016, тука клучната улога беше на Мијалков, а на теренот под него да ги спроведе сите тие, тој грабеж беше Камчев. Преку он формално правно фигурираше како сопственик. И сега видете вие, ако Заев сака да расчисти, па гледате сега Мијалков каков хотел има на центарот на Скопје. 10 години платата на директорот на државна претпријатие се знае колку, околу 1000 евра. И сега вие ако ја пресметате таа плата, ако видите тој каков капитален објект има, тогаш, а никој не поставува од каде му се парите, од каде е тоа потекло на имот. Не го поставува тоа Заев, бидејќи и он го прави истото. По Македонија. Еве го, спомнав случај. Чим плаќал по 10 милиони евра данок, значи заработува по 100 милиони евра. Значи, тоа е таа иста матрица. Затоа ние, јас така символично ги викам, тие не се две партии. Тоа е една партија, која ние ја нарекуваме погреб за Македонија, составена од ДПМНЕ и СДСМ. Тука нема две партии. Бачев, многу имиња кажавме вечерва, многу шеми откривме. Гавран откривме кој е, за атентатот зборевме, за пари, за средби на Свето Јаневски со Љупчо Георгиевски, за Бранко Црвенковски, за Верушевски, та. Што се крупни, за Хари Костов кој ги пегла или ги чисти досијата на влашкото лоби во Република Македонија, за Мијалков, Груевски. Се плашите ли дека нешто може да се случи сепак? Вие сте биле дел на државна безбедност, сте излегле, сте понеле дел од информациите и знаењето од тамо, дел сега ги имате надградено. Дали овие информации кои ги давате не ве плашат дека нешто може да се случи? Не, воопшто не се плашам, бидејќи мојата смисла на животот е да работам, да живеам и ако треба да умрам за Македонија. Многу среќа, многу успех на изборите. Благодарам. Ова беше емисијата со Јанко Бачев. Јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи. Вечерва, одлично ексклузивно интервју. Многу работи за прв пат ги слушнавте. Се надевам дека ја задржавме вашата доверба и вашето внимание. Ново дружење ви закажувам за четврток. До четврток во 22 часот. Пријатна вечер, Македонијо. Каде и да си.